За жал, Скопје е еден од најзагадените градови. Тоа е предизвик за владата со кој што мора да се справиме. Не само Скопје, и други градови во Македонија се на листата на најзагадените градови во светот. Ние можеме да ги затвараме прозорите, можеме да купуваме маски за сите, но тоа не води до решение. Мораме да се справиме со изворите на загадување. И затоа би сакал да го изразам моето задоволство што UNDP уште од самиот почеток посветено и со многу анализи се посвети на решавање на овој проблем. Нивните анализи, фактите и бројките кои што произлегоа ни служат да креираме стратегии, да креираме политики. Само на тој начин можеме да дојдеме до решение. И затоа и сега ги користиме нивните искуства и препораки да, на пример, го забраниме користењето на јагленот како извор на загадување или пак да стимулираме користење на еколошки извори на затоплување во домаќинствата. Би сакал да го изразам и задоволството што оваа соработка продолжува и понатаму, заеднички со UNDP, со помош на шведската агенција СИДА. И тоа со еден иновативен пристап и систематски пристап. Само интегрираниот систематски пристап може да донесе до решение. Во овој случај очекувам заеднички да работиме со повеќе иновативност и тоа со модерни станици за мониторирање, кои во позадина ќе користат вештачка интелигенција и за прв пат во Македонија да промовираме Social Impact Bond, односно да мобилизираме повеќе финансиски средства за справување со проблемот со загадувањето.